Почитувани граѓани, кога зборуваме за јавниот долг, најважното прашање не е кој го направил долгот, дали е тоа централната влада, дали е некоја општина или пак е некое предпријатие формирано од централната влада, односно од некоја општина. Воопшто не е важно ни кој го гарантира тој долг, дали централната влада или некој друг. Она што е најважно е дека кога јавниот долг нема да може да се враќа, ќе настрадаат имотите на сите нас, на граѓаните на Република Македонија. А што всушност направи власта вчера со измените на Законот за јавен долг? Замислете едно семејство задолжено до презадолженост. Но сопругот сака и понатаму да се задолжува и бидејќи банката му бара да ја каже состојбата на вкупна задолженост, тој јавно вели, не ги признаам долговите направени од сопругата. Дали со тоа го решил проблемот на задолженост на семејството? Каква е иднината на децата во тоа семејство? Кој ќе ги враќа долговите? Каде ќе бегаат децата кога нема да може ги врата долговите? Во странство, како и останатите млади од Република Македонија? Што и да направи оваа власт со измени на законите, нема да може да го смени фактот дека државата ја задолжува со 4 милиарди и 200 милиони евра. А она што вчера се случи е по скратена постапка и експресно, пратениците од власта во собранието со измени ги избришаа, ги тргнаа долговите на јавните предпријатија основани од државата, на јавните предпријатија основани од општините и од градот Скопје, како и долгот на Народната банка. Дури и да не ги земеме во предвид долговите на тие субјекти, останува фактот дека централната влада не има нас граѓаните задолжено со 3 милиарди и 300 милиони евра. За да прикаже помал долг, јавен долг, наместо да ги намали неразумните трошења на раскош и на луксус, власта го намали бројот на субјекти кои што влегуваат во јавниот долг, односно за кој што власта, централната влада издава гаранција. Е сега, со тоа долгот е намален само фиктивно. Со тоа власта си направи простор за понатамошни задолжувања и земања кредити, бидејќи очигледно им недостасуваат пари во буџетот. Но ние граѓаните, и нашите деца, и нивните деца, ќе бидеме тие кои што ќе ги враќаат овие долгови. Затоа, Ставревски и Груевски нека не прават малверзации со законски измени што на граѓаните ништо не им значат. СДСМ бара од Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ да престанат со задолжување на државата. Благодарам.